сега да се спои Југославија, ќе ги тепа Америка со Југославија? Да. Па Србија беа лани многу блиску со Авенџерс. Абе, беа. А ти додади го и Дончиќ, Вучевиќ, Ненад Димитриевиќ. Сакам да кажам, склопи состав од Југославија, сега ќе ги тепаат Американци. Не се веќе. У 90-тите беа и они, ванземаљци. Држи вода. Ама да, за тогаш не знам. Ако се спои цела репрезентација, ако ги додадат Дивац, Мивац, сите тие, можда ќе бидат покомпетитивни сигурно него само Хрватска. Они губат 30. Ама дека ќе ги победат, многу е, брат, и Џордан, и Пипен, и Баркли. Абе, сите што се во екипата конкурираат за нешто најдобро. Баркли и Карл Мелон конкурираат за најдобра четворка икада. Ајде, Данкан дојде и веќе ги прошиша, ама они беа двајца кој е најболе на сите времиња четворка, Баркли или Мелон. Џордан е Џордан. Ама и бивши MVP-а ти се они двајца. Меджик Џонсон е дали е најболе плей на сите времиња. Да. Брт е дали е најболе шутер. И најслаба карика ти е таму Белецов шутеров. A few moments later. Овој од Golden State не е таму? Крис Малин. Крис Малин. Па добро. Е, он е најслаба карика, да речеш. Не, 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 со таа екипа нема играчка. Нема, не.